сакаат да бидат судии, да продолжат, ќе си поднесат, исто како да е кога избираме градоначалници, пратеници и така натаму, на избори можеме да ги избираме, со тоа што ќе си имаме точно биографија, резиме, и сега јас ќе си ја прочитам, ќе си знам овој судија толку годишно искуство, овој судија толку годишно искуство и ќе си гласам. А вака кој? Кој ги избира? Избираат претседателите на политичките криминални структури. Но тогаш тие судии би го црпеле легитимитетот од граѓаните, ама на политичарите тоа некако не им одговара. Па затоа не носат таков закон. Види, ние имаме многу работи што треба да се донесат закони. Гледате самите, имаме закони кога се многу стриктни или кога се доволно стриктни, како што беше кривичниот законик, од 1 до 10 години за злосторничко здружување, ако крадеш, пример, од државата, можеш да лежиш затвор. Тие си донесоа закон пред година и пол, две во собрание, го намали од 1 до 3 години. И после 3 години кој ќе помини, значи дејството на тој закон кој ќе застари, автоматски не можат ни да те бркат и 50 милиарди евра да имаш украдено од државата. Така да, овие што ги викаме ние супер богаташи, дали се тоа политичари или бизнисмени, кои што станале со плачки од народот и од државата Македонија, кои што крадат нон-стоп, тие се денес едни од најмоќните луѓе.